Вистинско време за Дејан Андонович. Дејане, добро утро. Добро утро. Еве, сега баш нешто проверувам по овие светскиве, ние ги викаме уште тикери, ако тоа врска нема. Па убаво звучи стручно, така, убаво звучи. Нема некој голем настан кој што, да кажам, важен политички, што не потресе за викендов, осем ова цунамило и земјото, вулканов, што се Тонга. У Тонга. Па неколку непријатни настани со на синагога во Соединетите Американски држави. И морам да кажам, Джокович беше главната тема која преокупираше цел викенд меѓународно внимание. Што друго се случува? Па, за мене има две важни работи. Во соседството имаше важно. Да. Токму тоа, вчера србите излегува да гласат за уставни измени, за промена на устав, нешто што е голема работа само по себе. На референдум. На референдум. Голема работа само по себе кога се менува уставот. Причина е, според официјалниот став на владеачката гарнитура и председателот Александар Вучич, дека ова е прв референдум каде што власта сама гласа за да се ги одземе своите ингеренција, имено се работи за независно судство и независно обвинителство, односно парламентот веќе да не ги бира уставните судии, туку тоа да го прави висок совет кој ќе биде избран, нели, по како што е отприлика кај нас. Отприлика кај нас. А кај имаше потреба да се оди на референдум? Се смета дека така ќе оди Србија со еден чекор напред кон Европската унија. Нормално, бидејќи рейтингот на Српската напредна странка владеачка во Србија е таков, тие вчера со 60% за и околу 39 или 40 против го изгласа, ги изгласа овие уставни измени, власта излезе и рече: еве, прв пат ние гласаме против нас, но се за демократизација, европеизација и така тоа. Колкава беше излезноста? Има ли податок? Или... Немаше податок, бидејќи излезноста не беше ни важна у целата приказна. Добро, тоа ми е важно, затоа што и јас ги видов резултатите. Но имаше и противници. Интересно е дека опозицијата беше против. Тие смета дека не е време да се менува уставот, дека не е демократски начин како Вучич и неговата владеачка гарнитура го менуваат уставот, но ние можеме сега да изанализираме и дека дали ова може би е вовет во уставните измени утре да дојде, нели, и до некакво прегрупирање на Српската држава, ако се земе во предвид дека Косово веќе е де факто независна држава. Според постоечкиот устав српски, тој е дел од Србија, но дали со овие уставни измени може би е направен еден чекор понапред, да ги навикнат луѓето дека во новото менување на устав... Да бидам искрен, ми се чини тоа малку како одење прешироко. Да, одам прешироко, но одгласот на Брисел е многу позитивен, да, дури изненадувачки позитивен, ако се земе во предвид, дека Брисел баш никад не бил толку... со поздравување на некои потези кои ги прави Белград и Александар Вучич. Имаме ли нешто друго важно? Па, морам да го кажам она што Столтенберг, и тоа морам да го искоментираме, оваа криза со Русија, некако дури ми се чини дека и американскиот State Department е поумерен во преговорите со Русија, наспроти Столтенберг, генералниот секретар на НАТО, кој ми изненадува со изјавите последната твърда. Тврде многу, последната му е дека не само што нема да отстапува, нели, за барањата на Русија, туку не ни планира да размислува државите кои влегува НАТО по 1997 година, уште нема ни да им дозволи на Русите било каков разговор околу тоа дали ќе биде отворена вратата на НАТО за нови земји членки или не. Сакам да кажам само на крај на оваа анализа дека тензична е ситуацијата, Русите се уште чекаат одговор од западњаците, дали ќе ги прифатат безбедносните гаранции кои ги бара на Москва, односно да не се шири НАТО кон исток. И ќе повторам, во меѓувреме влегува две неутрални држави, како што се Финска и Шведска, кои пројавија аспирации за НАТО, што ќе биде дополнителен, ми се чини, дополнително иритирање на Москва, ќе видиме кои ќе бидат незините потези.